наоѓаме на само два дена пред најважниот момент. Тоа се парламентарните избори. Најважните во историјата на оваа држава, заради тоа што се одредува судбината. Дали ќе одиме напред, во сигурност, во јасна визија, во перспектива, по европскиот пат, заштитени со НАТО, помирени со сите соседи. Ќе одиме напред како држава која што има почит и респект и во Европа, и во светот. Ќе градиме пријателства и ќе градиме мостови. Или ќе носиме одлука да се враќаме назад, да се враќаме во режим, во заробена држава, да се враќаме во моменти кога има притисоци, прислушувања, убиства на новинари, одземање на фирми, уценување на бизнисмени и на што уште не. Затоа е важна ова одлука која што треба да ја донесеме во среда. Важна е да кажеме дека сакаме сигурна и напредна Македонија. Затоа е важно и да одработиме уште овие два дена, да поразговараме со секој еден граѓанин и на Куманово и на Македонија. Да го повикаме да излезе на избори. Затоа што сега е моментот народот и граѓаните да одлучуваат. Кога беше тешко да се донесе одлука во владата или во парламентот, ние носевме таа одлука. Сега е редот на вас, на граѓаните, да донесете одлука во каква држава и во какви услови во таа држава сакаме и сакате да живееме заедно. Затоа ве повикувам сите, драги мои, и македонци, и албанци, и срби, и роми, и власи, и бошњаци, и турци, и египтјани, и секој еден кој што живее во оваа наша прекрасна Македонија, да излезе на овие избори. Не е опасно. Безбедно е да се гласа, ги обезбедиме сите протоколи, направиме се што треба се направи, да излеземе безбедно на изборите, без никаков ризик по нашето здравје. И да одлучуваме во среда. Меѓутоа, работата не е завршена и покрај тоа што сите истражувања и сите очекувања се дека коалицијата може да предводеме од Социјалдемократскиот сојуз, ќе обезбеди убедлива победа. Ама треба да ја завршиме работата на денот на изборите. Затоа, ајде сите заедно, ајде сите масовно, млади и стари, мажи и жени, во уште една битка за напредна Македонија, 15. јули, бројот 3, за победа!